Откриен е вирусот поради кој починаа таткото и синот од село Симница во Гостивар. Од Институтот за јавно здравје велат дека се сомневаат на пренослива болест хеморагична треска од вирусот Хантан, која е причина за смртта на двајцата мажи. Според микробиолошките анализи и испитувањата извршени во атерот на селото, директорот на Институтот за јавно здравје Шабан Мехмети уверува дека вирусот не може да предизвика епидемија. Министерот за здравство, пак Арбен Таравари, јавувајќи се од странство, рече дека луѓето биле заразени веројатно од контакт со глувци. Новата вирус ин Хантан и цели биена групи на вирусеве, кои целат нук трансметоан пред њери у на њери. Доматан, дојтан дјерит ме сигури кан швидзуар ушти и инфектуар, та циля не кан практикиш инфекциониш мар пред минјве, та цилят кан левизор на регионин кука то кан кандидатот да е кандидатизор. Од Комисијата за заразни болести, инфектологот Фадлј Цана вели дека нема нови случаи, а лицата кои се примени во болница имаат симптоми на грип, но не на хантан вирусот. Има сомнение дека станува збор за хеморагична треска која е подобра опција од хеморагична треска Криме Конго. Јас мислам дека 99% излезе дека станува збор за првиот тип на треска која не се пренесува од човек на човек. Сите кои побарале прва помош на клиниката на во Гостивар се прегледани и пуштени дома. Сите се од истото село и нема нови случаи. Резултатите ги потврдија и референтните лаборатории во Гостиварско, лиценцирани од Берлинскиот институт Роберт Кук. Градоначалникот на општина Гостивар, Невзат Бејта, го смирува населението. Жителите од регионот не треба да се подпираат на спекулации, туку да ги почекаат резултатите од обдукцијата и од институтот, кој е во рамките на Министерството за здравство. Подобро да се преземат превентивни мерки, отколку да се предизвика уште еден смртен случај, но сепак ова беше тажна случај, бидејќи изгубивме 20 членови од едно семејство. Сомневањата дека болеста може би има зафатено повеќе лица беше причина поради која на инфективната клиника беа примени уште 7 лица вработени на истата фарма во селото Симница.